Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Прво, многу болно, заради тоа што сте осудени за злосторничко здржување, кај што во пресудата ви стои, иако не се познавале меѓу себе, функционирале као злосторничко здржување. Значи, по нормативот за злосторничко здржување, правениот норматив, хиерархија, контакти, значи, не беше ништо докажано. Јас конкретно, за 15 сети на пациенти, кои што имале мој наод. Наод за... Јас во тоа време работев во моја приватна ординација, која што работам и ден денеска специфична диагностика, која што, за која што имам и книга напишано, значи од приватно здравство, еден од ретките што пишу и книги, за таа диагностика, значи специализанти на нервна клиника може да читаат од моја книга, ако сакаат. Не се мерам со светски теми, и тоа на македонски јазик е втора, да речеме. Првата е 70-80 и некоја, мојата е пред 12 години и тоа време беше напишена. Таа диагностика е обично за ишијас. 99% од пациентите беа за ишијас. Ама тоа не е доволно за да се добие пензија? Апсолутно, значи со мој наод не можете ни болување да добиете. Значи... Системот тогашен беше првостепена, второстепена. Првостепена се доктори од разни специјалности, комисија таа одлучува, второстепената е комисија од експерти, кои што листаат материјалот. Првостепената го гледа пациентот, а второстепената само папирите ги гледа. И беше системот тој. Обвинението према мене и пресудата е дека сум издавал невистинита медицинска документација. Значи... полицајци, обвинител, па на крај и судијата, и поротата таму, како да ја кажам, целиот тој судски совет, и првостепен и второстепен, одлучи дека мојата документација е невистинита. Значи, документот, јас што сум го дал, дека пациентот има повреда на нерв, е невистинита. Значи, они испаднаа поголеми стручњаци од мене. Вештачија? Ништо не вештачија. Значи, апсолутно ништо. Пациентите, јас реков, донесете стручњак за електромиографија, од Германија јас ќе го платам, од Шведска, од кај сакате, значи најдобриот у свет, донесете го, јас ќе го платам. 15 пациента да отидат кај него на преглед. Обвинителот вика, било тоа пред 3 години дешавката, состојбата е променета. Значи, со мој наод и ден денеска пациент не може ни болување да добие, а не да добие пензија инвалидска. Првостепено, не ги прифатија. Второстепено, апелација... Вратија што сам беше, траеше така време. Тоа е истото беше во тоа време. Исто, автоматски одбиено. Значи, не проба, ајде да не речам. До нас стигнува приказки дека имаат голем притисок судиите и ќе мора да биде така. И сега јас тогаш го поставувам прашањето, па и ден денеска го поставувам. Ако се они интелектуалци, правници, кои може да ви прави притисок. Тоа исто како некој мене да ми направи притисок, министер за здравство у мојата партија, небитно која е. Ако дојдеме на власт, Петко, ако дојде кај треба, му ја скинеш главата. Значи, они тоа го направија. Во тие истражувања на корупција, на јавно мислење за кои се најкорупирани професии, речи си сега да е на прво место се судството, тоа вашите статистики... Барабар со судството, здравството. И ние докторите, значи, бака сеа. Прво, за пензиве конкретно. Секоја единка е свет сам за себе. Значи, па и пензионирањето. Значи, таму имате социјални, здравствени, сериозни проблеми. Значи, сериозни здравствени проблеми, кај што и ден денеска ќе добиете, лекувањето не е завршено. Опериран тумор на мозок, лекувањето не е завршено. Мозочен удар, пола мозок у инфаркт, лекувањето не е... Пациентот ешлогира. 55-6 години, без ја работниот век му е до 65. Што ќе лечите? Значи, некоја рехабилитација ќе стаса за година-две и сега од тотален инвалид да не може да стане од кревет, ќе може да дочопа до негде. И што ќе му смените неговиот статус? Ако бил доктор, шо? Ќе го правите портир негде? Или телефониста? Значи, далеко од памет. И добиваат, лекувањето не е завршено. Проблемот, цел свет се бори со тоа. Значи, тука не е само здравствениот. Тука имате финансиски огромен. Значи, фондовите сегде у свет се празни.
Значи, тие треба да се пунат. Вие треба да имате многу поише работоспособно население кое што ќе издваја од платите за да функционира. Ако ве разбрав, ова изгледа како сад, можеби не е баш најдобро прегледот, ама како во Италија. Нема полни се болниците и сега со ковидот бираат на кого да му стават респиратор, на кого не. Значи, и тука заради некои повисоки... Тоа е малце воена доктрина. Воената доктрина викаше на бивша јана, кој што јас сум ја служил, во случај на наете вакво масовен... За доктрскиот аспект? Да, да, за масовен овакво или за војна. Значи, за војна. Најтешко болните, тие што се на умирање, ги оставате последни. Тој што ќе може да пука и да се врати за 15 минути, него ќе го збринете прв. Значи, површна рана таа ја збринувате за да го вратите у функција во системот. Да не губите време со... Да. Да. А овој ќе се тегне со месеци, што добивате? Ништо. Значи, тоа е војна доктрина и у вакви кризни ситуации тоа е веројатно пропишено на светско ниво. Тоа е више видено у многу катастрофи. Значи, ние така ги делевме, морибундни се вика. Значи, тие кои што се на граница да умрат или не, тие ги оставате последни. Ако има време за нив и ресурси, ќе ги решавате. Ако не, ги оставате значи, на природата. И системот мора да внима или внима, да. Поготово ако е сиромашна држава, да. Колку да не се преоптовари. Да. Тој и тука се случува тие... Па, борбата на нашите власти беше баш за тоа, да не доживееме такво, да имаме наплив на 5000 пациенти у 20 дена, да. Кај што ќе ни фалат респиратори. Нас респиратори не ни зафали и по таа логика не гледам ни зашо толку беше ука-бука да се купат. Значи, опозиција, власт, да се купат. Државата има некој број, дали искористија ни 15%, не е ни толку. Значи, сè тоа стои во системот. Лоши се резултатите, да. Е, така. Да се префориме на инвалидски, значи и таму внимава системот да не биде... Да. Системот, значи, внимава да не биде преоптоварен. Значи, вие имате... Веројатно и колегите некојаш со дилеми, јас не сум никад ни дискутирал на оваа тема. Како доктор треба да застудат или како политичар, како социјален? Да, пошто од друга страна ве тепаат. Министер за финансии, за... Веројатно ве тепаат и викаат, ало, многу пуштивте денеска, што правите? Значи, ако заслужуваат, да. Еве, јас и казна добив за пациент, па и не знам, ете, не можеме да стигнеме до тие податоци. Значи, пациент кој што опериран, жена му стана и кој што судијата го праша, дали си бил на преглед конкретно кај мене. Пациентот вика, јас немам појма, кој се разбуди после 8 дена кома, јас само на Жан Митрев се сеќавам. Значи, он имал операција на аневризма на аорта, која што е смртност 1% на саат или 2%. Значи, за 24 саата, 48, ќе умре, пошто тој балон се пуни и ќе прсне. И прскањето под размер, 5 минути мозочна смрт. Све престане да работи, пошто нема крв. Седлата ќе истече у стомак. Човекот бил 8 дена у кома, има мој наод. Судијата ја избрка жена му, пошто рече, дал си бил кај демерџија, не сеќавам. И он, него го изброја, дека јас сум му дал невистинит наод. На ваше конто го стави. Да, на моје конто. Значи, имавме пациент кој што паднал од кран. Епилептичен напад добива на кран горе. Здробен со ребра, со сите нишени. Обвинителот вика, твојот ЕЕГ наод е фалс. А има 200 наода од дневна клиника. Значи, како издвои мојот наод? Дека е фалсификат, по кој критериум, тоа само не се знаат. Да ја прашам, се ако го би вратили филмот, би постапиле поинаку, би ангажирали нов адвокат, поинаква тактика би не, повеќе не, јавност? Не. Или ја мислам, па видите сега, у докторските теми... Мислам, или дека... сега суството е малку под прицок променето? Па мислам дека ќе отвореа очи поише. Пошто тоа беше... Ето, така. Значи, све беше паушално. Вие да осудите, испадна дека судијата и обвинителот знаат поише очно, кардиологија, нервно, хирургија, пошто таму доктори. Ни сите не осудија дека јас ми издавал невистините документација, кардиологот давал невистините документација, ортопедот давал невистините, очниот давал невистините, ушниот, а ништо не извештачија. Значи, они, него пациентот не мора наодот, пациентот однеси го и... А зошто не го направи? Може би судијата вика, кој ке вештачи, они си имаат солидарност меѓу себе, јаснавска и друг доктор нема против може, негов колега да рече ништо лошо. Може независни, може независни. Еве, може и нинето на тие коруптивни моменти, сега, веројатно, наредниве генерации инвалидски пензионери,
ќе имате пошто не има втор столб. Вториот столб е осигурителна компанија, брокерски друштва. Има агенти, да. Имате трет столб, кај што доброволно пикате пари негде. И сеја инвалидска, тој треба да ви исплати. Така, сумата ја побарувате, сте уфрлале многу и треба да ви исплати брдо пари. Гледаме по американските филмови. Да. Соа ташна Кинисо е да види зашто. Да го провери. Цела, тој самиот, значи пациент, он, јас сум бил пациент вамо, вамо и вамо, е некој брокер или некој, како да ги наречеме, да, инспектор агент, агент на осигурителната компанија или на прво пензиско друштво КБ, МАБЕ, како се викаат, ја не сум член на тоа, ќе си отиде, ќе си побара документација. А, значи, еден од начините е следењето на... Може да му се даде пензија? Следење, да. И имаш и некои такви привремени пензии, дава, одзима, значи, две години ќе сте пензионер, па... после две години, пак ќе одите на ревизија. Мислам дека сега више не знам како функционира. Ке дојде представник на фондот, ке зборуваме. До сега го имате тоа, на што се надевате? Значи, Врховен суд, некои колеги дава, значи таму, на Врховен суд, ако не се појават нови моменти, нема шанси. Значи, може да тужите за адвокатите, како ви кажат, на незапазување на постапка. Процедури. Значи, процедури. Тоа у свет, значи, у свет не постои. Еве, мојата ординација одеше на сител, жена ми уште не знаеше дека упаднаа со камери. Специјалци со маски, со 30 души упаднаа со камери. И мојата ординација беше сликана се, главата моја не беше. Меѓутоа, Латас ги имаше сликите и ден денеска веројатно ги има, ако го вратите филмот, на сител одеше мојата ординација. Како упаѓа специјалци? Значи, прво, сегде докторскиот простор е светиња. Значи, кај мене у ординација, сега оваква е ординација, може да е председателот на државата, кај мене на преглед. Вие упаѓате со камери. Значи, може да е... Ето... Најбогатиот македонец у моментот на преглед. Така? Кој што е акционерско друштво, кај што акциите вредат 100.000 денари и тако далје и тако далје. И некој со камера влага... Да, има приватна дискреција тука, не само тоа, него, состојби се, да. Акциите на фирмата ќе паднат. Кизезе, а може тој момент има нека интервенција, може да се случи, да не може. Човекот е болен. И кизезе приказка, човекот е болен... Јас сум неврологијата ја врзуват као невропсихијатрија. Ке речат човекот е луд, продавајте акциите. Значи, фирмата ќе му пропадне за 3 минути невнимание. Значи, ние ништо не пратиме од тоа. Значи, јас, брат ми живе у Белгија. Како рече твојата ординација? Не, како твојата ординација е снимена? Адвокатот вика процедурата од старте одма. Значи, нема судење тука. Значи, таму вика процедурата не е запазена. Чао, джаци, немате приказка. Значи, светот функционира на тој принцип. Да. А мојата ординација е на сител, не сум ги овако, нема ни да ми ги дадат, таа одеше цел месец, моја ординација. Размислувате да тужите се против тужба? Да, и... треба нови моменти. Ќе одите до крај или веќе и вас ве факја? Не, вака, кој ќе ме повикат или кој ќе ми текне некојаш, сега вака се поставуваат и други проблеми. Значи, јас сум се фаќал како размишлам. Судија тој и тој. Породник тој и тој. Истражен судија тој и тој. Е, сега ми звони телефонот и ке речат пациентот е тој и тој. Јас сум тој што треба да одговара за неговото здравје. Што правиме? Значи, како јас оно пишал против моите деца, мајка им расплакал. Јас имам 78 дена шуторизари. Притвор. Шуто ризари, до 8 месеца имам домашен притвор. Значи, малтретирање, до злабога малтретирање. 78 дена во келија, од која сум научил многу. И сега, кој е овако? Така, дека тие се почести од кој... Значи, келија со, ете, нема да кажам, јас сум ден денеска со него као брат. Значи, а со цимерот? Со цимерот. Значи, јас сум му пуштал и пари, кој излезе од Идризово, беше кај мене. Значи, не е доктор, ние бевме поразлични. Значи, он беше за друго дело. Си го одлежа,
Значи, ми се јави од Идризов, јас излагам, не одам дома да те видам. И бевме, пиевме, јадевме, се здробивме од јадење пиење тука. Значи, јас 80 дена со брат ми немам поминато толку време, 10 години. И еве како вие би се понашале, сега да речат, тој истражниот судија е пациент, има мозочен удар. Имате докторска етика, Етиката моја, јас само ќе констатирам дека не е животно загрозен. Значи, моето е дали ќе го лечам. Да. Значи, отишол на моја фамилија. Ме разбирате? Ако сум бил лабилен, ќе се убиев у затвор. Може да се убиев. Деца сираци. Така? Да, сад тоа е веќе друга. Судиите се исклучуваат поради конфликт на интерес, поради... Дали доктори може да се исклучуваат? Не, јас имам право да не го прегледам, само да пружам прва помош ако е витално загрозен. Тоа така е по... Другото можам да го плукнам и да се да го прескокнам и да продолжам. Тука свата судијата како закана. Па не е закана. Значи, да. А они оделе против мене. Значи, што правевме ако се убијав у келијата? Знаете, ве стрпуваат од дома и ве пикаат таму, ве шетаат као мечка на ваша. И у собана све и размишлете. Кај сум, шо сум, срамо за децата, шо овакво, и првата мисла вие... Праведно судење, не сте барале да не ве судат. Не днеска бараме. Да. И тоа сега институциите ни се затворени, не шуткаат ваму тамо. Ние побаравме МВР да даде дали е процедурално прислушкување, да. Дали е... Пим мерките, дали се... Спроведени како спроведени, пошто имате... Барање од толку време... Ти информации... Па може би државата сега ги треба остија и плаќа, па треба се... Значи, еве, добивме дека акми системот, побаравме дали е користен, наводно е користен, и тоа кај кој судија ќе биде е рачно напишено. А, било и делегирано и тоа. Значи, рачно напишено. Значи, ние не може да стасаме до институциите. Теории на заговор нема. Значи, нема. Ради тоа што се борите со нешто невидливо и не знаете, измутирано, и вирусите си мутираат на годишно ниво. Значи, грипот што сме го имале лани може да биде мутиран оваа година, да не е истиот. Значи, ние се вакцинираме за некои 5-6 типа на грип соеви, кои што биле предходно најчести, и за нив се прават антителата и да ве поттикнат да се браните. Сега не го гледаме. Ние пред 30 години имавме таков циркус со хив сида. Значи, не знаја, почнаа драматично да се шири меѓу одредена хомосексуалци, наркомани, драматично да се шири и да ги коси тие луѓе. Сфативме дека трансфузија на крв може. Меѓу тоа, сето тоа, механизмите на ширење, светот ги откри релативно брзо, сега беше фама. Баскетджија на како се викаше Меджик Джонсон. После 3 години стана хив негативен. Носител, ама не е разболен. Сега, да, хив негативен, значи болеста да развие се. За жал, луѓе со исто многу пари, Фреди Меркюри и тие другите, го преживеа тоа, односно починаа пред да стане сваќањето, да се направат лекови кои што ќе го сопрат. Значи, вашето предвидување е дека ќе живееме со ова? Ние со ова ќе си живееме веројатно долги години наназад. Ќе промени доста во начинот на однесување. Комуникациите. Па ние се смеевме кај видиме у Кореја, таму маски носат за загадување на воздух. Се смееме. Ние тука по каква смрдеа шетаме и вака и така. Ќе се научиме. Ќе се научиме ако некој кивне до нас, прво треба да научи дека нема да кива у продавница врз мене или врз вас, него ќе кивне у марамче, па ќе носиме маски ако сме настинати. Значи, се тоа медицината открива, конкретно у мојата струка. Више откриваме многу параметри што се зачудувачки. Значи, лабораториски. Вирус е вирус. Значи, ако нападне мозок, имате воспаление на мозок. Ако нападне бели дробови, имате воспаление на бели дробови. Ако го нападне увото, имате воспаление на уво. Значи, тука, кај е нападнато? И тоа овој прави на ниво на целот организам дармар, да речам. Значи, се покачува еден маркер за хиперкоагулабилност. Да димер се вика. Значи, крвта станува многу згрчена. Значи, ја мислам дека 70% од пациентите се починати од некоја компликација. Инфаркт на срце, плочни инфаркти, мозочен инфаркт. Значи, све тоа како последица на присуството на вирусот. Значи, он прави еден ршум во организмот. Прави
знаци за бактериска инфекција, параметри, значи леукоцитите се ниски, заради тоа што одбранбениот систем се уште е збунет, меѓутоа CRP, C-реактивен протеин, кој ше е енормно висок кај бактериски инфекции и кај овие пациенти е драматично висок. И сега, знаеме, прави енцефалити, значи више у доктор Лукот, у мојата враш, у неврологија, да знаеме дека меѓу првите симптоми вкус и мирис. Пациентите губат вкус и мирис. Значи тоа се зони многу близко у мозокот, темпоралните режни, кај што се центрите. Значи, веројатно таму вирусот почнал да изгорува нешто. И параметар, и фактор за предикција што ќе се дешава, ако се вратат вкусот и мирисот, фактички 99% од пациентите им се вратиле у нормален живот. Значи, оздравеле. И, значи, тоа ни е више параметар за следење. Значи, некоја ситуација се подобрува. Значи, тоа се појави, вирусот више смртви многу, меѓу тоа се појави, голем дел од нашите пациенти вкус и мирис не осеќа. Значи, тоа е еден знак, воспаление на мозок. Добиваат сериозни знаци за инфекција на мозок, со грчеви, со епилептични напади, мозочни удари. Полирадикулонеурит, сериозно воспаление на периферните нерви, кој што доскоро беше врзано и најчесто со еден друг тип на појавуваат случаи на ова, на пациенти со ковид болни. Значи, полирадикулонеуритот е една од ургентните состојби во медицината. Тоа е као да ве потопуваат у вода, нервите починјат да не работат од нозете нагоре. Не проработи ли дишната мускулатура, се умира у глад за воздух. Значи, и третманите се можни со чистење на крвната плазма, со помагање од тие 5-6 дена дишни апарати, да, пошто мускулите не работат, нема вентилација, нема ништо. Значи, све тоа... Че тоа ново нормално, ке ни стане нормално? И нормално ке се навикнеме, па медицинава, информациите, мислам дека и фармацевтските компании, гледам на светско ниво, кој до кај стигнал, дента објавуваат. Да, значи, некој да доста вложуваат сега и државите и владите. Некој што размишлял на слична тема или стасал по друг пат до... А мислам, тоа што знае... дека нема да има ограничување и себе што с него сите да може достат. Информациите се дават многу брзо и некој кој што е приближно или по друга патека стигнал до истото сознание, значи знаењата брзо се кумулираат за да се стаса до конечниот производ, а тоа е да се заштити човештвото со вакцина. Јас би за некои работи како ќе се решава, пошто нели ние имаме инфективни одделенија кај што прво дома кога ќе си дојдете сте странец, ве изолираат. Значи вие ќе дојдете после 24 сата. Кој е лудилото, ако имам дете, таму работам цел ден на некој простор, кај што не го гледаме ковидот, и ќе дојдете дома, ај што ќе се стерилизирате, ама детето нема да си го гушнете. Три месеца. Треба би организирано да, сега, да ви издвојат. Еве, јас сум Гевгеличенец. Оро играо Гевгелија, јас како би го решил. Литија у Струга, за у Чајро, ако. Сите што ќе ги хватат полицајците, у комбиња, вечерта, од утре се на инфективно болничари и чистачи. Па да видат како ми на тие луѓе што дека не е ова шега и дека тие луѓе имаат свој фамилии, а три месеца мајка им се расплака таму. Значи, за да осетат на своја кожичка, пошто на туѓа кожа, како беше, 100 стапа не била. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.